Премиерот Димитар Ковачевски најави оставка од чилната позиција во владата на крајот на идната недела, согласно роковите за изборот на техничката влада која што треба да раководи со државата во наредните 100 дена до изборите на 8 мај. Јас имав утрово состанок со претседателот на собранието, господинот Џафери, со координаторот на пратеничката група на СДСМ и кандидат за претседател на собранието Јован Митревски, на кој што разговаравме во однос на законските рамки за поднесување на оставка, избор на нов претседател на собрание, избор на техничка влада и целата оваа процедура ќе се одвива согласно законските рокови на крајот на идната недела. Иако беше најавено дека Ковачевски и лидерот на опозицијата Христијан Мицковски на лидерска средба ќе ги договорат деталите околу составувањето на техничката влада, во која треба да влезат и двајца министри и тројца заменици од опозицијата, премиерот вели дека за многу прашања можат и телефонски да се договорат. Во однос на комуникација со опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, ние имаме комуникација со претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, не мора сите средби да бидат во сали за состаноци и така натаму, така да многу работи може и на телефон да се завршат. Ние сме луѓе кои што се познаваме, имаме и заеднички пријатели, водиме две политички партии кои што се најголеми во државата и сметам дека има работи кои што може да се направат, а кои што се навистина од техничка природа, предлагање на министри во техничка влада и така натаму, договарање на термините кои што исто така се законски пропишани, да го направиме на еден таков начин.